Единственото нешто што е катастрофално во Македонија е состојбата која што СДСМ ја остави после 7 години разбойничко управување со државните ресурси. Она што го прави оваа влада на ВМРО-ДПМНЕ, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, е сето тоа да го консолидира. Јас сум прилично задоволен што слободното паѓање го сопревме и добро е што откако е оваа влада пак сите индикатори се позитивни. Но она што можам да го кажам е дека се што кажала СДСМ промарчила. Така што овие пресконференции треба да бидат само знак дека спротивно од тоа што тие го кажуваат, така ќе биде во реалноста.